2003-та година врз основа на Законот за стандардизација и одлуката на Влада на Република Македонија е основан Институтот за стандардизација на Република Македонија. Каде да погледнеме, ќе најдеме стандард, но денес имаме можност одблиску да се запознаеме со работата на Институтот за оно што всушност значи стандард. Денес у мене е господинот Лјупчо Давчев, магистер и директор на Институтот за стандардизација, кој што ете се одзва на нашата покана, па ќе речам добар ден. Добар ден на вас, на вашата телевизија од името Институтот на стандаризација, а на вашите гледачи се надевам дека во наредните неколку минути подобро ќе им објасниме што значи стандаризација, што е сертификација и како сите заинтересирани страни да бенефицираат од употреба на стандарди. Ете, ќе започнеме со првичното да осознаеме што е всушност Институтот за стандаризација, кои се неговите насоки на работење и зошто всушност постои. Институтот за стандаризација на Република Македонија е единствено тело за стандаризација во Република Македонија. Такви тела во светот имаат секоја држава само по едно. Американците имаат едно, шпанците имаат едно, германците имаат едно и тие ги представуваат националните интереси на државата на балканско, меѓународно и европско ниво. Значи, Институтот за стандаризација на Република Македонија ги представува интересите на Република Македонија на балканско ниво, на европско ниво и на меѓународно ниво. Што всушност представува стандард? Можеме ли да дефинираме што значи стандард? Стандард е документирана информација, значи може да биде во пишана, може да биде во хартиена форма, може во електронска форма и представува збрка викаме иначе е збирка на закони кои што морат да се спроведат спрема тоа што го пишува во стандардот, одобрена е со консенсус на сите заинтересирани страни. Значи, за да се изработи еден стандард, да збориме за ISO 9001, за неговата работа, да се изработи тој стандард учествуваат околу 50.000 експерти од цел свет. Тие своето знаење го вкајуваат во основите на тој стандард и после тој стандард се донесува до сите земји да го гласаат. Значи, не дека тие 50.000 и плюс останатите тела, сите земји нели по едно тело што имат и таму нека по 20-30, околу 60.000 експерти во секој момент може да го дадат своето знање, да ја дополнат таа област во моментот за 9001 и како таков, тој стандард прифатлив е за сите. Стандардот се донесува со конзенсус, значи сите заинтересирани страни мораат да се договорат дека тоа што го опишува на стандардот е заедничко за сите. Колку видови стандарди имаме усвоено? По бројка имаме усвоено неколку 26.000 стандарди, од кои што голем дел се европски, уште поголем дел се меѓународни, тоа се ISO стандардите, IEC стандардите од областта на електротехника и еден дел, помалечок дел, се македонски стандарди. Стандардите, значи, не можеме да ги разликуваме, како вие што велите, на тип на стандарди, но меѓутоа можеме да ги поделиме во различни области. Стандарди од областта на машинството и тука се дели хидроелектрани, термоелектрани, лифтови, термонуклеарна енергија, нуклеарна енергија. Можеме да ги поделиме во областта на градежништвото, тоа се еврокотовите, мостови, згради. Ако ги поделиме во областта на храната, па имаме испитување на водата, испитување на воздухот, испитување на местото. Значи, имаме методи, методологии, каква опрема се употребува за испитување, све е вметнато во тие стандарди. Областта е целокупно све што воопшто постои на земјава е опфатено преку стандарди, освен фармацијата. Фармацијата е опфатена по посебни процедури, кои што не се внесени во стандардизација, како што ја познаваме ние, како што сме членка. Иначе, имаме во институтот 28 работни групи, така наречени технички комитети, кои што ја покриват целата индустрија во Република Македонија. Имаме технички комитет за лифтови, имаме технички комитет за еврокодови, имаме технички комитет за бетон, како се прави бетонот, како се испитува квалитетот на бетонот, кој е тој што го испитува бетонот и врз основа на што го испитува тој бетон, се взимаат узорци. Имаме стандарди за човечки ресурси, за хомеопатија. Значи, ви кажувам, неверојатно е голема бројката од употреба на стандарди. Имаме ли често македонски стандарди? За да се изработи македонски стандард, треба заинтересирана македонска страна да има барање да се изработи стандард. Во моментов имаме недека околу 55 национални стандарди што се однесуваат на еврокодовите. Еврокодовите се основата на градежништвото. Згради, мостови, пруги, све она што воопшто можеме да го помислиме дека е во градба, е во тие еврокодови се однесуваат на проектирање и дизајнирање во градежништвото. 55 стандарди поделени во 9 групи и имаме алуминиумски конструкции, дрвени конструкции, бетон,
спрега, бетон, челик, сеизмологија, многу е битно, нели, ветар, дож, снег, сите тие параметри треба да се внесат, за да знаеме колку е сигурно се гради зграда во Берово, колку во Штип, колку во Скопје или колку во Струмица. Врз основа на тоа можеме да израчунаме колку ќе биде цената на чинење на стандард на градбата. Останати стандарди кои што се чисто македонски, кои што се на барање на нашата индустрија, тоа се од областа на геотехниката, веќе 4 стандарди, од областа на тутунот, одредување на количина на белковини според одредена метода, повторно на нашата индустрија, зашто тутунската индустрија е една од основните индустрии во Република Македонија и нормално да имаме тука стандарди. Иако на европски и на меѓународно ниво многу малку внимание се посветува на тој тип на стандарди од тутунската индустрија, на европско ниво имаме само еден стандард кој што се однесува на квалитетот на хартијата која што се обмота околу тутунот, кој ќе ја фрлиме по старите стандарди, таа нели не изгорена цигарата, таа гореше и го загадуваше воздухот. Так. Сега со новите стандарди таа хартија која ќе фрлиме веднашка сама се гаси. Значи него троши кислород, него загадува воздухот. Останати стандарди се еве од лифто имаме најнов стандард кој што е однесува на терминологијата на стандард на терминологијата на лифтовите и така. Како се аплицира за добивање на стандард? Која е постапката? Да ги изедначиме малку работите. Значи имаме аплицирање за купување на стандард, така. Се уате кај нас во нашиот институт, на телефон кој сакам тој и тој стандард, ни доставувате се што треба, ние ви доставуваме сметки, го плаќате и го може го добиете во хартијена и во електронска форма. Вториот начин е електронски да ни ги пишете на нашиот вебсайт, ги има сите податоци, да кликнете, да убаците картичката и веднаш го имате стандардот. И третиот начин, кој што го нудиме посебно на поголемите корисници, да добиете пасворд, значи електронско читање било каде се во светот, дали сте во Јапан, дали сте во Германија, со лозинката што имате од КНС добиено, може да ги читате стандардите било каде. Тоа е првиот начин кога збориме за купување стандарди. Но меѓутоа, во сакате да направите македонски стандард, постапката е малку посложена, удостовувате КНС основно барање дали има потреба таков стандард, па ние го удостовуваме тоа до Европската комисија, до европските тоа стандардизација има една процедура, се вика процедура за нотификација. Ја гледаат сите европски земји, значи 33 кои што се полноправни членки во европските тела стандардизација, таму се 28 ЕУ, 2 ЕФТА, Швајцарија, Македонија и Турција и сега Србија стана. Значи сите тие гледаат процедурата дали тој стандард има потреба да се направи на европско ниво, ако нема потреба го правиме само ние дома. А ако има потреба на европско ниво, тогаш сите европски земји може да се приклучат. Значи таа е таа постапка за правење на македонски стандард. Дали стандардите се задолжителни за употреба? Стандардите по дефолт се незадолжителни. Така? Но меѓутоа, воколку во некој законски или подзаконски акт пишува дека тој стандард е задолжителен, тогаш е задолжителен. Имаме законот за квалитет и за оценување каде што пишува дека сите државни институции мораат да го имаат воведено ISO 9001. Значи дека е задолжителен. Тоа од една страна значи не е задолжително, но меѓутоа пробајте да извезете производ на европскиот пазар каде што имаме 500 милиони корисници без употреба на европски стандард. Не можете. Значи тоа е доброволен, но меѓутоа мораш да го имаш како стандард ако сакаш да го изведеш својот пазар. Европјаните значи многу паметно тоа го направиле и ние ги следиме нели нивните процеси, дури гледаме и да ги надградиме. Европските стандарди се едни од најквалитетните стандарди, нема да верувате дека европските стандарди, земјите од евроазискиот континент, земјите од африскиот континент, дури и земјите од Австралија ги употребуваат во голема мера европските стандарди. Дали веќе добиениот стандард може да се дистрибуира или да се умножува на други? Интересно прашање. Добро, Македонија е потписник на Мадридскиот договор, Мадридскиот протокол и на Бенската конвенција. Значи, ние сме потполни потписници на сите тие договори кои што се однесуваат на заштита на индустријската собственост. Оној дел што се однесува за копирајт и за релатед рајт што се однесуваат на копирајт, значи закон за авторски и за сродни права, е дел од Бенската конвенција и таму пишува, пошто ние сме дел членка на World Intellectual Property Rights организацијата, дека мораме да ги печатуваме правилата, што значи и во нашиот закон исто тој го пишува дека стандардот не може да се копира, не може ни делови стандарди да се копираат без
писмена согласност од институтот на таа и таа земја. Во случајов е од институтот за стандардизација на Република Македонија. Во Германија мора да го прашате ДИН, германскиот институт за стандардизација. Не можете, значи, еден стандард да го купите од нас, па од него да правите копи, па да си правите не знам што да ги препродавате, што е нели најлошо, или да правите семинари врз основа на тој стандард. Мора сите копии да ги купите, за тоа добиете одреден процент на попуст за тоа. Исто така, не можете делови од стандардот да вметнувате, нели има декларација на како се користи производот, без да не прашате нас. Не можете делови во книги, да, во учебници, во книги, без да не прашате нас. Значи, против сите законски правила е. Може да не прашате нас, па ќе се договориме нормално врз основа на критериумите што ги поставиле европските и меѓународните тела, вклучувајќи ги правилата што ги има Светската трговска организација и ВИПО, Светската организација за заштита на интелектуална собственост. Еде, Македонија е рамноправна членка на Меѓународната организација за стандардизација, но кој е бенефитот овде за земјата? Бенефитите можеме да ги гледаме на повеќе нивоа, прво да гледаме на политичко ниво. Така. Може би најбитниот дел е тоа. Погледнете го целиот овој регион. Од овој цел регион Македонија е полноправна членка и останатите европски земји полноправни членки заедно со Турција. Значи не се ни Црна Гора, не се ни Босна, Србија сега постана. Тоа значи дека ние имаме директен пристап до стандардите и до најновите научни дејанија што се однесуваат на европско ниво за одредена група на стандарди. Значи индустријата ја движи утвари стандардите. Тоа е на некое политичко ниво каде што ние го имаме истото право на глас како што го има една Германија, како што го има една Шпанија. Кога се воведува стандард, кога се прави стандард, прво се доставува до сите полноправни земји членки, ние можеме да дадеме свои коментари, можеме да дадеме свои мислења, можеме да кажеме не може толку да биде, него може повише или помалку и после имаме на гласање. Тоа е некое политичко ниво што го имаме. Второто ниво што добиваме, добиваме нели изедначеност до пристап на податоци за нашата индустрија, за нашите заинтересирани страни. Што значи дека производителот на одредни делови во Република Македонија во секој момент го има све што е најново на европско ниво. Ако BMW произведува нов тип на кочници, и ако е тоа како стандард, нашата индустрија во Република Македонија, во колку го произведува тоа, веднаш има пристап до тоа и може да го прилагоди своето производство според потребите на европските барања, каде што е пристапот нели до 500 милиони корисници. И она што е веќе терцијално врз основа на селото тоа, нели првото е политичкото, тоа е оној пристап што го имаме до одредени фондови. Значи, минатата година ние подпишавме Framework Partnership Agreement со Европската комисија и Европските тела стандардизација, каде се одредена сума пари за одредени проекти. Првиот проект што го имаме е превод на стандарди на матичниот јазик, значи на македонскиот во Република Македонија. Затоа Европа ни дава одредена сума пари и ние врз основа на тие пари ги преведуваме стандардите и тие стандарди ги доставуваме до Европската комисија како доказ. Што значи не мора да дадеме наши пари за превод на стандарди. Вториот дел од истиот овој FPA е пристапот до ние 80 милиарди евра од хоризонт 2020. Во моментов не дека околу 20 и нешто милиона се во оптек за стандардизација на европско ниво. Претежно гледам дека тоа холандјаните и германците го користат и 90% тоа е нов тип на трансферна енергија, обично енергија, и гледам дека нешто гасоводи, цевководи, нешто околу тоа се занимаваат. Значи, повторно, нашите експерти или нашите компании кои што се заинтересирани за такво нешто, може да аплицираат кај нас, во колку имат некаков проект, а не знаат како да го пуштат на некаков меѓународен пазар, значи ќе бидат наградени со тоа што ќе можат да излезат на европскиот пазар 500 милиони, но меѓутоа и ќе добидат одредени финансиски бенефиции да го направат целото тоа. Ова е повик, значи, до вашите заинтересирани страни, слободно се јава до нас, зашто институтот за стандардизација не постои сам за себе, туку постои за сите заинтересирани страни. Ете, во текот на разговорот, може би помалку или повеќе спомеравме делот бенефитите за македонските компании при прифаќањето на стандардите. Дали се заинтересирани македонските компании за искористување ете, на стандардите и кој е всушност нивниот бенефит, еве, конкретно да потенцираме? Повторно ќе се вратам на најбитното прашање. Го имаме европскиот пазар. Така? 500 милиони корисници. На тој европски пазар, заради заштита безбедност на здравјето на луѓето, на околината, не можеш да пуштиш производ во колку претходно не е проверен.
За тој производ да го пуштиш, ти треба ти европски стандарди да ги употребиш, нели? За да се направи еден европски стандард, се бараат стручњаци од Европа, кои што се од областа, од таа област што се, кое што е работа таа област, тоа се професори, индустријалци, тоа дури и министерствата може да бидат каде што нели нормално дека има исто голем тип на стручњаци од таа област, тие заедно седнуваат и го прават стандардот. Кога ќе го направат тој стандард, го пуштаат кај сите заинтересирани овие 33 земји и заедно дискутираме дали тој стандард е добар за здравјето, заштита на луѓето и околината. За да пуштиш повторно некаков производ на стандарди, Европа го заштитила тоа подрачје со директиви и регулативи. Регулативата е обврзателна, кој ќе искочи во нивниот службен весник, сите европски земји, што се полноправни членки на Европската унија, мора да го потребуваат, воколку е директива, тогаш имаат роден период каде што мора да се докажуваат дека ги исполниле тие услови. Значи Европа им дава одреден период да се приближат кон тоа. Но меѓутоа сите тие директиви и регулативи се основните работи. Кажуваат тоа треба да се направи, тоа треба да се направи. Али како во детали тоа се направи го пишува по стандардите. Значи заради тоа корисниците мора да ги употребуваат европските стандарди за да влезат на тој заеднички пазар. Без употреба на европски стандарди, каде што ние како институт сме представници на европските тела за стандардизација во Република Македонија и ги заштитуваме македонските интереси, треба да ги вдругат европските, македонски, европски стандарди. И да имаме ли некоја бројка на годишни издавања на стандардизација, како вие институт за стандардизација, кој што ги издавате на заинтересираните? Па, бројките се отприлика од 1300 до 1500 стандарди на годишно ниво се купуваат од заинтересирани страни. Бројката на вистина не е нешто посебно голема во соодност на таа каква е во моментов нашата индустрија овдека, соодност дека голем дел од фабриките од оној период кога се распаѓаше Југославија не работат или па работат па за таа технологија работат само за македонскиот пазар, тоа е сепак солидна бројка. За сите оние кои што сакаат да произведуваат производи и да ги пуштаат или услуги, не мора да се само производи и услуги, и да ги пуштаат на промет на поголем пазар, како што европскиот или меѓународниот, најдобро да ја пренаменат својата работа од фабриката на стандардите што ги потребуваат на европско или меѓународно ниво. Значи, стандардите кои што се барат во моментов се претежно од областта на quality management, ISO 9001, environmental management 14001, и риск менеджмент во последно време доста го бараат, значи да ги пронајдат ризиците, да знаат како да се справат со ризиците. И таа е таа група на хоризонтални стандарди. Оно што посебно на нас во последно време ни причинува задоволство, што гледаме дека одредени индустрии во Република Македонија бараат стандарди што се однесуваат на одредени производи. Така. Европски стандарди и врз основа на тоа тие веќе можат да извезуваат на меѓународните пазари. Интересно е тоа што во рамки на Институтот за стандардизација функционира и технички комитет. Кој може да биде член од овој комитет? Дали членството е соодреден паричен надомест и каква е функцијата на истиот? Е, вака малку пошироко. Значи, Институтот за стандардизација е составен од 126 членки на институтот. И тоа се сите заинтересирани страни. Тие плаќат годинешна членарина и тука влегуваат министерствата, научни институции, влегуваат факултетите, но меѓутоа и влегуваат и големите индустријски компании во Република Македонија, да не ги спомнам се по име. Значи, сите оние што се заинтересирани влегуваат во Институт за стандардизација и тие се членови на собранието. Од нив бираме 9 луѓе кои се членови на управниот одбор или кај нас советот. И повторно, тука се неколку индустрии доста јаки. Една од најголемите индустрии кои што произведува роботска техника во Република Македонија е членка во институтот. Една од најголемата компанија во Република Македонија која што произведува контактори и релеи за европскиот и за меѓународниот пазар е повторно членка во институтот. И после имаме институт за стандаризација, директори и имаме сектори. Еден од секторите е секторот за стандаризација каде што се наоѓаат тие така наречени технички комитети. Тоа се работни групи кои што се од до 15 членови внатре кои што на одредено ниво ги гледаат стандардите или бараат нови стандарди да ги направат. Тие се луѓе кои што имаат знаење, респектибилни се во својата област, поседуваат одредени вештини да можат да се справат со таа област на повеќе нивоа. Нели поминувале, има одредени курсеви.
Во тие технички комитети нели се прават стандардите и тие стандарди после веќе стануваат македонски стандарди во колку ги усвоиме од европски како македонски. Членството во технички комитет е бесплатно. Ако сакате бидете членка во институтот за стандардизација се плаќа одлична членарина. Меѓутоа членката во техничкиот комитет секој кој што е заинтересиран може да дојде ке нас или да ја отвори нашата веб страница, таму има пристапница, само се пристапувате да бидете член во технички комитет во одредени области. Областите ги има, значи може кој сака, кога сака, нормално дека треба таму одредени критериуми да исполни, да дојде кај нас или електронски да прати и може да биде членка на институтот за стандардизација во стручната област во техничките комитети. Институтот за стандардизација често спроведува и одредени работилници, обуки и семинари. Зашто се насочени овие обуки и семинари? Вака, пред 2-3 години Светската трговска организација постави нови услови за работа на институтите за стандардизација. Значи, Светската трговска, збориме, да пазете на кое ниво правиме муабет. Институтот за стандардизација и Светската трговска организација се многу близки. Воколку сакаме да ги надминеме пречките во трговијата, ефикасно да работиме, да нема нели пречки воколку еден производ лего еден одржаван, нормално дека треба да ги почитуваме правилата на Светската трговска организација. И како го правиме тоа? Најдобро, преку стандарди, а на европско ниво, плюс регулативите и директивите. Што се однесува до барањето што го поставивте за членството во институтот. Така. Значи, нашата визија и нашата иднина е да бидеме препознатливи на меѓународно и на европско ниво, на секое ниво. Една од работите кои што треба да ги спроведеме се да организираме одредена група на тренинзи или обуки, каде што ќе ги запознаеме сите заинтересирани страни за одредени области. Во минатата година имавме одредени обуки за ISO 9001, за ISO 14001 и можам да ви кажам дека сега во многу блиска иднина ќе имаме исто неколку обуки на кои што ги повикам сите заинтересирани страни да дојдат да се пријават во нашиот институт. Отворени се, може да дојде кој што сака. Првата обука што ќе биде на 30 на 31 март во Скопје, ќе се однесува на обука на тоа како оние што се пронаоѓачи, оние што се занимаваат со research development, како може да бенефицираат од употреба на стандарди. Два дена е обуката, во Скопје ќе дојдат од Европските тела стандардизација експерти и од останатите земји од Европската Унија ќе објаснат целата постапка и како се добива CE ознака. Тоа е на 31 март. Во текот на мај имаме две големи обуки. Едната ќе биде во Скопје и ќе се однесува за производителите на дрво, производи од дрво, врати и кваки, како да го добијат тој CE знак, како е начинот за добивање тој CE знак, дали нивниот производ ги задоволува барањата што се напишани во тој стандард, во таа група на стандарди за добивање на CE знак, каде најблиско може да бидат да земат нотификацијско тело кој што ќе ја потврди тој нотификацијата и CE знак и како тој производ да го пласират на европскиот пазар. Повторно, два дена. Тука ќе има експертите од УНЕ, Шпанскиот институт за стандардизација. Вториот голем семинар ќе биде во Битола. Таму ќе биде обработена храната. Така. А нема да биде храната само обработена, ќе биде обработена и онаа производителите кои што произведуваат паковки. Нели храната мора да биде нели заштитена за здравјето, безбедноста на сите, ние што се занимаваат од таа област, што ја корисат храната. Во Битола ќе биде исто не дека во средината на мај. Сите заинтересирани страни може да дојат и исто да ќе се занимава како се добива CE ознака, како да го заштитите вашиот производ и се останато. И веќе во текот ние на јануари направивме две големи обуки со 9001 и со 17-20001. Сега тоа ќе го прошириме пошироко на сите заинтересирани страни да добијат одредени знаења како проверувачи, оценувачи, како водечки оценувачи, како внатрешни аудитори или за сите оние кои што во фирмата сакаат да ја добијат 9001 како сертификат, што треба да направат. Ете, разговорот би го завршила со едно од најпознатите, барем за нас за Македонија, оние македонски сунце кои што ги гледаме на ете наши производи. Но кој се има право на својот производ да го има заштитното македонско сонце и кое што е предпознатливо не само во Европа, туку и многу подалеку од Европа. Добро, малку да ги расчистиме работите. Македонско сонце е оној знак кој што беше оној стариот. Така? Ние даваме нов знак кој што се вика македонско сонценце, кој што е доста сличен со тој. Но меѓутоа, тој знак се даваше нели за сите оние производи. Ние
даваме знак за квалитет. Во колку одредена компанија смета дека неговиот производ има одреден квалитет според барањата и критериумите што ги имаме воспоставено ние, треба тие да ни ги достави на нас барањата според нашите критериуми, формираме група, кај што веќе сме во процес на барање на група, почнуваме со храна и со производи пијалоци. Документите идат кај нашите експерти, тие разгледуваат документацијата и после се идат кај компанијата, да видат дали навистина они го спредуваат тоа според тоа тие и тие правила, па се враќаат кај нас и после ги гледаме сите документи дали они ги задоволиле барањата. Во колку ги задоволиле барањата, го добиваат тој знак и тој секоја година се обновува. Знакот е доброволен. Значи, може онаа компанија која што сака да се издигне во однос на другите, значи имаме неколку кисели води и производители на минерални води Република Македонија. Во колку некој сака да го покаже дека својот производ е со повисок квалитет од останатите, ќе се пријави кај нас, тоа е повише за престиж, повише за квалитет. Меѓутоа тоа не е целото, туку и ние издаваме и сертификати. Се занимаваме со сертификација за ISO 9001. За сертификација за ISO 9001 во нашиот институт имаме посебен сектор кој што се занимава со тоа и се вика сектор за сертификација. Повторно ги повикувам сите заинтересирани страни. Во колку се заинтересирани да бидат сертифицирани по ISO 9001, најновиот од 2015, да се јават кај нас, да се договориме, да видиме како можеме да им помогнеме. Оде би го завршила разговорот и би се заблагодарила за вашето гостување во канал Пуст Телевизија. Се надевам дека ќе имаме во блиски дни на повторно вака прилика да поразговараме за ете како граѓаните, односно секторите, ги искористуваат овие стандарди. Би благодарам многу на вас, на вашата телевизија, а се надевам дека вашите слушатели, вашите цените слушатели, баре малку навлегува во областа што се однесува на стандаризација и сертификација и ги повикувам во колку се заинтересирани, слободно да се јават кај нас, ние сме отворени, на било кој начин можеме да се работуваме. Благодарам. Така. Почитувани гледачи, овде гостин во студиото на канал Пуст Телевизија беше магистер Љупчо Давчев, директор на Институтот за стандардизација. Ви останете и понатаму со канал Пуст Телевизија.